Општината Штип ги известува гостителите од Обштината дека работното време на гостителските објекти за време на одржувањето на фестивалот Макфест 2014 на 5, 6 и 7 јуни ќе биде до 3 часот наутро. Исто така од Обштината Штип ги известуваат сите граѓани на Штип и околните места дека во тек се градежни зафати за рехабилитација и подобрување на регионалниот правец Велес Штип, делница Велес Кадрифаково. Работните активности започнаа на 23 мај, а за таа цел се апелира до возачите да ја почитуваат поставената патна и сообраќајна сигнализација и да внимаваат на ознаките на патот заради поголема безбедност при одвивање на обновата на патот кај Кадрифаково.